Така, тоа беа минути предвидени за вестите, а сега го почнуваме првиот разговор предвиден за оваа емисија. Со мене во студиото е универзитетскиот професор и поранешен национален координатор за гранично управување и експерт за безбедност, господинот Владимир Пивоваров. Добар ден и добре дојдовте. Благодарам што се одзовте на нашата покана. Може би, она што би сакала на самиот старт на емисијата да го отвориме овој разговор е актуелната тема околу назначувањето на Бојан Христовски на чело на АНБ и она што се случувања нели последниот период, особено по најавата дека владата веќе во напредна фаза со подготовка на ново законско решение за спојување на безбедносно-разузнавачките служби. За претениците од мнозинството ова е окарактеризирано како национален интерес. За опозицијата пак мотивите се партиско-политички, бараат веќе и јавното обвинителство да отвори истрага за, како што велат, незаконското поставување. Ајде на самиот старт, професоре, што практично би значело тоа ново законско, да го речеме, решение и спојување на овие две клучни безбедностни служби? Ова тема веќе е стара 22 години, колку мене ми е познато. Значи, уште 2002 година, уште тогаш имаше тема за разговор, спојување на овие две национални агенции. Во суштина, јавноста мора да знае дека имаат суштински различен предмет на работа. Значи, едната е насочена кон безбедностите проблеми кои се случуваат во државата, втората е насочена кон прибирање информации надвор од државата, се од интерес за земјата. Е, сега во функционирање, прво да објаснам на агенцијата за разузнавање, прибирање информации од странство, значи, тие мора да имаат предмет на работа. Да кажеме, големите служби имаат сосема поширок обем, дијапазон на интерес за својата држава, кај нас гледаме дека тој дијапазон е многу помал. Во тогашно време, значи од разговори со представници од меѓународна заедница, ги гледавме сите позитивни и негативни работи, значи правевме свот анализа, од која се дојде до заклучок дека Македонија во тој момент, а верувам и денеска, не е подготвена. Главно прашање беше концентрирање на моќта во рацете на една личност. Тоа е преголема концентрација. Видовме со години на нас за што се случуваше, колку пехови имаше, наручно во тогашна УБК, нелегално прислушкување, влегување во политички процеси, монтирање на случаи. Значи, тоа еднаш за секојаш мора да престане. Инаку, трите агенции кои безбедносно се занимаваат во државата, военото разузнавање и контраразузнавање, Агенцијата за национална безбедност и Агенција за разузнавање, барем во тој период со одлука на влада, секој понеделник во 12 часот тројцата шефови на служби има заеднички состанок на кој присуствува и нивните аналитичари, кои беа должни во рок од 24 сата да изготват аналитички извештаи и да го достават до насловените институции, председател на Држава на Собрание, министер за надворешни, за внатрешни и до владата. Значи, ако е прашањето на соработка проблем за да се спојат овие агенции, во таква ситуација, значи, таков модалитет со одлука на влада може да биде донесен и да таа соработка продолжи. Точно е дека во светот има многу трзавење помеѓу големите разузнавачки и контраразузнавачки служби, меѓутоа кај нив главен мотив е кој е поважен во државата, кој повеќе средства ќе добие од буџетот, што не е причина кај нас. Значи, сепак треба да се седне, да се размисли со ладна глава, значи да се слушнат сите страни. Меѓутоа, мислам дека на сила овој проект веќе се турка и дека ќе заврши таков како што е, со некои добри изјави во медиумите дека тоа е она што е потребно на државата. Значи, ако овие служби работеа како што треба и надвор и внатре во државата, значи немаше да дојдеме до овој степен на корупција, вклучувајќи го и Министерството за внатрешни работи. Натаму доаѓаат останатите институции, обвинителството, судот. Значи, главен проблем во оваа држава сепак на крај заклучок е дека тоа е корупцијата. Мимо нивните предмети на работа и корупцијата и кај едните и кај другите има посебни одели кои се занимаваат со организиран криминал и корупција и резултати 33 години гледаме дека се рамни на една голема нула.
Но, Иве, самиот споменавте, внимателно ве следев, што доколку таа концентрација на моќеве, што ја велиме, во една служба се направи. Сега, од една страна се правда дека ќе се намалат, ќе се спречат но, можни злоупотреби, но од друга страна, како? Ако имаме премногу па концентрација во една служба, како тоа, какви механизми на контрола, па тука може да се воведе? Дали некој тоа го објасни? Дали гледате дека сите изјави кои се во правес на спојување на двете агенции, значи, нема некоја подлабока анализа да се разговара, да се види што е проблемот, кој е проблемот, прво ние не знаеме овдека. Дали проблемот е комуникација помеѓу овие две агенции? Точно, сведок сум и во тоа време и подоцна дека директорите на овие две агенции секојаш меѓу себе имале личен анимозитет. Тие треба да сватат дека тој анимозитет треба да си го чува дома. Овдека се работи за државата и мора да се работуваат во интерес на државата и граѓаните, во интерес на владата. Меѓутоа, ако овој анимозитет е главна причина за да има само еден директор, кој, еве, она што се случуваше, значи сепак зборам за она што ни се случуваше 33 години. Многу пехови се случија во овие служби, многу афери се случијат. Ќе ви кажам искрено дека 2002-2003 година, додека раководев со служба за војна безбедност и бев во постојана комуникација со земјите југоисточна Европа, кои тогаш исто така беа кандидати за членство во НАТО и во ЕУ. Тие направија сериозни реформи. Реформите знаете како ги направија. Значи, формира независни тела, само квалитетот, значи, целосно ја прочесла нивната работа во предходниот период, квалитетните само останаа, тоа беа 7-8%. Се ново, точно е дека службата ќе трпи година, 2-3, додека тие луѓе да се обучат, да кажеме, од домашни едукатори, од странски едукатори, наши НАТО партнери. И во таква ситуација ќе имате служби, како што денеска тие имат служби, и како тие сега се една светлосна година напред и на безбедност и на економски план пред нас. И Словачка, и Чешка, и сите останати. Така, власта оваа реформа, што еве, планирано е ниле се спроведе во наредната година, како што најавија со закон, ја правда дека најголемиот дел од партнерите од НАТО Алијансата веќе ова како искуство го имаат спроведено. Какви се сознанијата, какви се, еве да речам, нивните искуства? Споменавте дека тие веќе направиле напредни чекори, но сигурно со вклученост на сите клучни фактори кои што треба, нели, да направат една ваква сериозна реформа, особено кога се работи за безбедносен аспект. Знаете, ние по на старовремската жабата видела конјот се подкова ја кренала ногата и таа да се подкова, значи ние не треба тој принцип да го прифатиме. Значи, точно е дека во Европа, европските земји, значи членки на ЕУ, НАТО земјите членки на ЕУ, секој има различен систем. Системот кој нас не е потребен, ние треба да одлучиме. А не да копираме и да кажеме да, имавме комуникација со хрватите, хрватскиот модел е тој кој треба да го прифатиме, или имавме со колегите од Бугарија, мислиме дека тој модел, значи нема никаде да стасаме. Прво треба домашна задача да си поставиме самите на себе. Значи, во таа домашна задача, кои се проблемите, кои се нашите потреби. И дури тогаш да се донесе со едно нормално, со ладни глави, велам, решение кое од интерес за државата. И мајќи ги во предвид сите позитивни и сите негативни чинители кои може да влијат на ваквиот проект здружување на двете служби. Сега, еве, конкретно од она што ја зовре практично, да речам, политичката сцена изминатиот период на значувањето на Бојан Христовски на чело на АНБ, колку со именувањето е испочитуван духот на законот, кој што првично еве баран или директорот да не е член на политичка партија или па член на органи и тела на политичка партија, дополнително после и ова што веќе е дел од бугарските медиуми, конкретно Фактор БГ објави дека Христовски, кој беше назначен на 16 октомври во официалната биографија, нели навел дека има соодветен документ за познавање на странски јазик, но таа адреса која што е посочил не постои за таа школа за изучување на странски јазик. Секако дека тоа треба надлежните институции да го проверат, да имаме јасна слика. Меѓутоа, сепак, темата некако во друг правец е свртена. Поставување на прв човек на ваквите суптилни, значи безбедносни агенции, секојаш мора да се води од интересите на државата, не од интересите на политичка партија која ја дае. Зошто? Затоа што ако видите во светот имате промена на влади, промена на министри, меѓутоа некаде ќе видите дека долги години шефови на одредени агенции останува. Зошто? Тоа се професионалци кои служат вистински, вистински само на државата и на народот. Значи, ние 33 години имаме секојаш
една политичка партија, нашите се професионалци, другите се непрофесионалци, па ќе се смени власта и обратно тоа доаѓа. Значи, најлесно е, треба да се види лицата кои се кандидати или лицето кое е предложено и именувано, значи, што сработило во времето додека било во таа агенција, каде што нормално со законот е предвидено да исполни одреден временски рок на работа во таа агенција и на раководни позиции. Значи, кои се резултатите од работа на таквиот човек? Кој дае? Значи, што сработил? Дали тоа е само некој слеп партиски послушник или пак е вистински професионалец? И ја никогаш и во мојата кариера не сум гледал ни ВМРО, ни СДС колеги, меѓутоа имало етикетирање, меѓутоа секогаш ме интересирале резултатите од нивното работење. Значи, тоа е главното за една разузнавачка служба која е професионална. Се останато е глумење и политиканство. Такво нешто нас веќе не ни е потребно. Значи, доаѓаат времења каде што пресериозни предизвици не очекуваат. Во таквите нешта не може политиканството да... Тоа се случи 2001 година. Значи, имавте политичка партија Албанска ДПА во власта, имавте политичка партија која беше на власт. Зошто до војна? Ако тие има свој представници во владата, во парламентот, значи, се можеше да се реши на зелена маса. Немаше потреба да имаме жртви. Тоа не уназади и економски, и безбедностно со години и години наназад. Меѓутоа, од она што на последната промоција на професорот Бабамовски и промоторот колегата Гроздан Цветковски го изнесе, немав точна визија во тој момент дали, да, тој тврди дека како директор на аналитика, владата е известена за се што не очекува, а владата не превзела. Значи, безбедностите служби сами за себе не значат ништо. Нивниот продукт е основот, прс основа кој државата ќе води натрешната и надворешната политика. Значи, мора да имаме политичари со сенс за безбедноста и просперитетот на државата. Во спротивно, значи, голото политиканство, тоа беше 2001 година, не доведе во една незавидна ситуација и не врати, велам, може би две децении наназад, и економски, и безбедностно, и на секој план. Бидејќи Агенцијата за безбедност е, нели, да речеме, под капа еве на председателот на државата, може ли, каков чекор треба да се очекува, ете, од оваа страна? Никаков чеков не треба да очекуваме, зашто до сега таа институција воопшто не се ни огласи по ова прашање, ако вие новинарите поставите многу прашање. Не се огласи, рече председателката, дека мислењето ќе окаже кога за реформата ќе се отвори јавна дебата. Па ја слушнав од другата страна од владата дека јавна дебата веќе е отворена и дека има експертски тела кои веќе работат на тоа. И нормално е, ова е едно прашање, да кажем, со предзнак на државна тајна. Значи, таа јавна дебата не може јавно сега да дебатираме како и на кој начин ќе ни функционираат службите. Сепак тоа се тајни методи на работа на службата. Ако тие се јавни, такви служби нас не ни требаат. И во таква ситуација, мислам, некоректна е таквата изјава која ќе се отвори јавна дебата. Сепак мислам дека треба да се седне сите чинители во државата кои нешто значат во оваа проблематика, во интерес на државата се најде најдоброто решение. Најлесно е кога сте политичка партија која имате најголем број пратеници и можете се да прогурате во парламентот, значи во таква ситуација тоа е само политичко решение. Значи, еднаш мора да пресечеме и да почнеме со ама вистинска професионализација. Нема мој, нема твој, нема вака обоени. Ја секојаш во кругот на МВР последните 7 години велев. Ваше приватно право е после работно време, вашите симпатии, членство во политичка партија, кој ќе се спушти рампата, кој ќе влезете во МВР, веќе завршува. Тука постои само законот и уставот. Сите граѓани пред закон и уставот сме еднакви. Ако тоа правило ние го применим, а не го применуваме 33 години, тогаш ќе станеме вистинска држава. Антикорупцијска ќе го истражува именувањето на Христовски за директор, ќе видиме, ќе почекаме што што ќе бидат заклучоците. Професоре, имајќи во предвид дека сте експерт за безбедносни прашања и директно сте инволвиран во вашето, ете, професионално работење долгогодишно, меѓународната заедница многупати нотираше скоро во сите извештаи дека борбата со корупцијата треба да биде клучната домашна задача, еве да ја наречеме, што треба да се исполни, но колку тоа тешко е да се спроведе во пракса. Многу години наназад, значи, сето тоа е нотирано како проблем, но како да не правиме соодветни чекори за да го решиме овој проблем. Зошто? Значи, ние сме шампиони за популизам. Значи, сите јавно изјавуваат, еве, во предизборието е дали имаше политичка партија која не зборуваше борба со корупција, решавање на прашање. Каде сме 33 години? Пред секои избори
потоа секогаш се зборува. Ние кои ќе дојме на власт, тоа ќе го решиме, ќе го решиме. Никој ништо не решива. Зошто? Прашањето е многу тешко. Од каде треба да се почне, професоре? Значи, треба прво да се почне од нормално од владата. Ако има силни, вистински заложби, сите проекти ќе профункционираат. Можам да зборам за периодот додека бев во дел од владата. Значи, имаше прекрасни проекти кои странците пред да ги беа вклучени, инволвирани со ваше мислење за овој проект. Значи, имавме зелена лента. Тоа е проект побрз премин на граничните премини на зелена стока, на нафтени производи, значи на АДР производи. Значи, тоа е она што е битно во моментот да го направи државата. Не поздравија во владата сите за проектот. Дали профункционира? Не. Направивме one-stop shop. Значи, еден убав проект. Иако разговаравме со странците, не го предложи италијанско, швајцарскиот модел, значи вистинско едно застанување, една контрола, и автоматски на другата страна доаѓаат електронските податоци при влез на државата. И тој проект помпезно најаван. Отворен Балкан. Дали функционира во она што го очекуваа граѓаните? Не. Знаете зошто? Само еден чинител ме пози тоа, а се вика корупција. Токму поради тоа, Националниот когнитивен центар, значи и во Брисел, и во нашата влада, даде предлог да се отвори јавна дебата во државава, да ја осмислиме таа јавна дебата, за да го решиме ова прашање. Зошто е горливо ова прашање? Тоа е најгорливо прашање. Затоа што професорите во првата дебата од економски факултет по меѓународно стандардни признаени формули и од податоци од меѓународни организации направиле некој економски математика колку губи буџетот од сивата економија. Сивата економија најмалку 80% почнува од гранична линија. Значи, таму се вели дека 1,2 милијарди, односно 1,2 милијарди, до 1,4 милијарди е оштетен на годишно ниво буџетот. Ако денеска ги гледате сите министри, ама буквално во глас велат за проектите немаат пари, за поголеми плати, за подобри услови за работа, па еве ги парите. Ајде да ги вратиме назад. Затоа беше предлогот за примена на полиграфот. Полиграфот, меѓутоа, таму предвидувавме тоа да биде некомпрометиран процес. Таков процес имало 2012-та во Бугарија, ама го искомпрометирале. Зошто? Затоа што полиграфистите биле под капата на Министерството, на Дирекцијата, на Царина, на Полиција, каде што врсник може секој да изврши влијание од нивни предпоставени. Затоа секој желам тоа да биде посебно тело налик на ОТА, под собраниска контрола, под контрола на јавноста, и самите тие на 6 месеци да одат на полиграфирање. И тогаш ќе имаме чист процес. Таа идеја каде застана, сепак како светско искуство е докажано, меѓутоа, еве, имавте многу интересна идеја. Се применува во светот во различни форми, еве, во Соединетите Американски држави, пошто некако ние сме, што се случило во туѓиот двор, место да ги решаваме нашите проблеми, али во ред. Еве, директорот на полиција на Црна Гора се бира во конкурсот, тој мора да седне на полиграф. Ако одбие, значи се откажува. Пред 6-7 месеци има избор на ВД директор, значи од 7 души само двајца помина. Тие двајца остана во конечниот избор за директор на полиција. Во Соединетите Американски држави, во секој прием за службите на гранична линија, дали е царина или полиција, или другите служби кои имаат ингеренции на граница, значи секој мора да седне на полиграф. Ние не знаеме ни кого примаме, ни што примаме. Еве, сега имаме многу млади. Ја би предложил, ајде на наркотест сите да ги подвргнеме. Да видите што ќе се случи. Значи, ние имаме такви лица кои се компрометирани, а се наоѓаат на гранична линија. И што очекувате од таквите лица? Таквите лица може само да го надградуваат процесот на взимање на мито. Значи, овој проект заврши така што трите дебати завршија. Првата со експертите, беше многу плодна дебата. Втората дебата за ова извештај поднесен до владата, како што беше наложено од владата, се отвори јавна дебата. И имаше рок до 36-ти да се заврши јавна дебата оваа година, да ја извештаја да го поднесеме. Ние, мислам, 15 дена порано го поднесовме извештајот. Во втората дебата за чудувачки, оние најповиканите, директорот на Царина, директорот на полиција, техничкиот министер тогашен, значи најповиканите за кои требаше да разговараме на оваа тема, не дојдоа на таа дебата. Ме радува што синдикатите ја сватија улогата, и царинскиот и полицискиот синдикат кои беа присутни, значи изразија подршка, затоа што се свесни дека нивните барања за поголема плата не може да се остварат пошто нема пари во буџетот. Дека тие пари ги имаме, само треба да ги внесеме во буџетот. И тоа по мене е единствениот начин. Третата дебата, која беше најважна, тоа требаше да се одвива со сите
пратенички групи во парламентот, значи доставивме званично извештај, званично барање за ваква дебата до председателот на собранието господинот Јован. Добивме званичен електронски одговор дека една политичка партија поради почеток на предизборната кампања не е време во моментот да се дискутира на оваа тема. Океј, политички јас тоа го разбрав, меѓутоа еве завршија тие политички избори, завршија се, имаме влада. И сега тој предмет, односно нашиот извештај е во владата, инаку кој сака може јавно да го прочита, пошто е на сајтот на Националниот координативен центар за гранично управување во графата документи прво стои извештај до влада. Значи таму конкретни мерки, конкретни предлози имаме, по кои конкретни предлози треба нормално и експертски групи при институциите да седнат, да разговараат што е добро, што не е добро во однос на нашите предлози. Или доколку имаат подобар предлог, дајте да слушнеме, дајте да го видиме тој предлог. Ја не знам зошто самите не сакаме да си го решиме прашањето. Па ние само велиме влез во ЕУ, влез во ЕУ. А што ќе правиме ако влеземе во ЕУ? Мислиме дека некој со авиони ќе ни донеса пари или злато ќе ни дава, ќе ни дели, апсолутно ништо не добиваме. Ако сами не си ја сработиме домашната задача да си го подигнеме нашиот стандард, сите да се фатиме за работа. Джабе да не примат, не знам, и 52-а, 53-та држава на Соединените Американски држави да бидеме джабе, се е джабе. Значи, проблемот е во нас. Самите треба да си го решиме проблемот. И мислам дека во овој момент за спас на државата, значи, не сакам да ковам дека нешто страшно ќе се случи, меѓутоа практиката велува, вели дека во ситуација кога државата ќе нема можност да ги исплати јавните институции финансиски, значи, во таква ситуација доаѓа до колапс на таа држава. И таа е лесен плен за секакви манипулации, за поделби и за внатрешни немери и за се. Значи, да не дојдеме во таква ситуација, час поскоро треба да седнеме да го решиме овој проблем. Ако имаме чесни намери, навистина да си ја спасиме државата, тоа е решение. Ни младите нема тогаш да ни се силуваат. Замислете од овој проект колку што разговаравме со економисти, значи веднаш у првата година може за дупло да се зголемат и пензиите без да взимаме кредити било какви, да се тепаме по парламенти вакви се, онакви се кредити. Значи од наши пари кои законски треба се слеат во буџетот, а впрочем член 33 од уставот тоа го вели, уставна категорија е секој граѓанин е должен да ги плати обврските предвидени со законите во државата. Значи, ние газиме една уставна категорија. И во таква ситуација, замислете да има некој просечна плата да е 1500 евра во држава. Дали некој би се оцелувал од Македонија? Не. Ова е самоубиство што се случува. Значи, кога младите студенти ви велат 60% студираме за да избегаме од државата, кој ќе остане во државата? Пензионерите и политичарите. Нема кој друг да остане. А такви држави, каде што немате реално производство, тие се, немате извоз. И не знам, не можам да сватам, ако направите земјоделија 20 години, колку пари додали за земјоделците, а ние увезуваме милиарди евра брзванични податоци што ги изнесува царина. Милиарди евра изнесуваме, внесуваме стока и плаќаме со нашите пари, а имаме толку необработлива земја. И па во кого е проблемот? Во нас самите. Така што дополнително го подгрева разочарувањето кај граѓаните. Професоре, во едно интервју ваше, што ги читав пред, еве, во подготовка за разговорот, велите, земањето мито стана нормална појава. Да, апсолутно да. Страшен податок, имајќи во предвид дека голем број на случаи и кривични пријави каде што има, остануваат недорешени. Точно е. Знам дека вашиот колега беше на Табановце, дента кога беше апсени на цариски, на полициските службеници. Така, да. Значи, никој до сега не праша, случајно пред месец денема викаат сведока, не можем ништо повеќе да кажем од она што е снимено на камери, тоа е и наша службена должност, се доставени до институции. Значи, не можем да сватам она што го гледате на камерите, значи, кој зима и кој дава, да не спроведете истрага, дури во една ситуација таков небулозен одговор добив, искрено да ви кажам, мисля дека време е да се најде јуже, некој да сами да се бесиме. Не бива ништо. Зошто? Вие доставувате CD на кој се гледа и кој зима и кој дава и добивате од нивна внатрешна контрола одговор. Вие што го документиравте, ние не можеме да го докажеме. Е тука веќе државата веќе е умрена. Во многу ситуации најтешката функција што можеше да биде во владата по мене е мојата. Зошто? Зошто немам извршна моќ,
а од друга страна гледате се што се случува, имате систем во кој можете многу анализи да направите и во таква ситуација гледате дека ништо натаму не се случува. Дури и ова, како се вика, лица кои, да кажеме, евидентно сториле тешки кривични дела на гранична линија, денеска ги гледате на високи позиции. Значи, каде одиме? Значи, каде е интегритетот? Каде е моралот? Каде е мерит системот? Значи, се тоа странциве ни го кажуваат. Ама ние не сакаме тоа да го спроведем. И тука е главниот проблем. Значи, во моментов, сега, додека разговараме, ја ви гарантирам, најмалку 10 кривични дела се случи на гранична линија. Никој не реагира. Имате секојдневно, да кажеме, внесна возила со странски таблици кои не имаат основ да бидат на територија, туку веднаш треба да бидат царинети. Апсолутно тие си продолжуваат, тоа е она автомафија, отпадна мафија, како ја викаме, она што го кажува колегите од Англија на нашиве автомафија, за вложена фунта добиваш 5 фунти. Кој реагира? Толку многу извештаи се пратени, дури до последниот ден додека бев, последниот мој извештај беше до министерот за внатрешни на 2.7. Значи, ако, ама се е толку јасно, значи, само да се извести обвинител, да се побара увид во... И документирано, и да се документира и поднесено, и се нема резултати. Значи, такви лјадници се поднасени, секој ден се поднасени такви извештаи, никој не сака да го реши прашањето со корупцијата. Предпоставено, корупцијата, значи, некој има интерес, тоа да не се реши. И такви небулозни одговори се добива нарочно од Царинска управа, каде што во дописот им велите, ве повикуваме да доставите допис званично, нормално, преку обвинителот, да ви ги изрежеме снимките во рок од 30 дена, бидејќи после 30 ден, согласно нашиот закон, софтверот сам ги брише снимките. И замислете, после 120 ден ќе ви се обрати внатрешна контрола Царина и ви вели, ве молиме доставете ни ги снимките да спроведеме истрага. Ја стварно на вистина не знам кој кого прави будала. Или на многу состаноци во Гевгелија шефот ми вели, вие тоа што го документирате на видеонадзор не е тоа што го ние гледаме на сама лента. Сватив и јавно кажав, или господјата беше за Обардовци, или јас сум за Обардовци. Дефинитивно нема начин за разговор. Значи, веќе мора да кршите маси, да удирате, да тропате, да лупате, за да некој да ве свати. Ама гледам дека такво нешто не се случува. Професоре, би сакала, еве, од вашето присуство и што велам искуството кое што години, години на назад го имате темелено во секторот безбедност. Најавата, би сакала и за ова еве прашање да позборуваме, во делот на тоа какви структури имаме, какви кадри имаме кога се работи еве за безбедносните служби, конкретно за полицијата, има некоја најава дека ќе се детектираат проблемите на терен и од тоа каков профил на полициски службеници ни се потребни, дека ќе има средно полициско училиште, тоа во догледно време, нели се уште е како најава, но генерално каков треба да биде од, еве, базично да почнеме од тоа каков профил на полициски службеник треба да имаме, имајќи во предвид и за нивната одговорност за работата, за условите за работа, платите, меѓу другото споменавте кога ќе бидат мотивирани многу повеќе, кога ќе имаат подобри услови за работа и кога ќе можат да дадат повеќе од професионален аспект, ќе можат соодветно и да ја извршуваат својата функција. Да ви кажам, само од времењата 80-ти години, пошто тогаш сум веќе на факултет за безбедност, пред одите на факултет имаше проверки, значи не до 7 колено, до 70 колено те проверува, значи од каде доаѓаш, кој си, што си, каков си. Ја од она што може после, како раководител на таква служба, да прочитам што проверувале колегите, значи од учителката, до моите професори, до тренерот во фудбалски клуб Куманово, до другарчињата од малото, до соиграчите во екипата. Значи, буквално ве провериле, буквално и што се вели и влакното од косите ви го провериле. И на вас, и на вашите предходници. Денеска апсолутно такво нешто не се случува. Значи, пиши овие се наши позитивно мислење, пиши овие негативно мислење. За документи за осудуваност не сакам да споменам, мислам сигурно. Значи, не знам, ние сме држава каде што велиме 6 месеци, ако повеќе од 6 месеци бил, тогаш доби отказно решение во затвор зборувам, осуден правосилно. Значи, тој ако сторил кривично дело, или, еве, да бидам вулгарен, поздиматава проститутка теднеш која ќе изеда, таа останува цел живот проститутка. Значи, криминалецот останува криминалец. Нормално процес на ресоцијализација и сето тоа. Меѓутоа, тој веќе на тоа работно место не се враќа.
И оно што не го споменав, само се извинувам да се вратам во проектот. Значи, ние не велиме кривично ќе одговара во моментов лицето кое нема да го помине полиграфот. Ние велиме дека тој нема веќе да се врати на тоа високо ризично работно место. Документите од полиграфирањето, значи снимката, целиот материјал се достава до јавниот обвинител. Негова е натамошната обврска да спроведе истрага и во кој правец ќе оди. Ние на факултет имавме прекрасен професор Владимир Воденелич, и мислам кој бил негов студент, е добар криминалист. Тој велеше индиција материјална корист од кривично дело, а на овој час вика останете вие најглупавите, пошто таа е вика толку видлива и може секој да ја осознае. Денеска сите ги гледаме тие индиции, сите молчиме, на сите ни е добро. Некако менталитетот ни се смени за 300% од времењата тогашни до времењата сегашни. И да се вратам на изборот на кадар, значи 33 години од првиот момент се правени. Видете, ако во МВР примите денеска на конкурс, да кажеме, 500 дечиња, од кои 200 не заслужуваат да влезат во МВР, вие сте направили во системот 200 дупки. И така, секој конкурс, ако ставате по 200, вие што имате? Едно големо ништо. Така? Со 3-месечни, 6-месечни курсеве, мислите, дека доволно време за... Не е до курсот само работењето. Значи, суштината, главното она што имате теоретски знаења, ги стигнете на факултет, имате се десетки, не значи дека ќе бидете најдобриот. Значи, вие во кариерата имате покрај вас колеги, и он има тој систем МВР, значи и у Царина исто, ве обучува по стариот колега. Меѓутоа, ако тие постари колеги у овој долг период се извитопериле, значи поминали на друга страна законот, каде ќе одат нивните следбеници? И тие ќе одат на друга страна законот. Меѓутоа, главната причина е немање страв од санкција. Значи, од никаква санкција. Значи, не можам да сватам за кривични дела. Значи, денеска имаме состанок во Царина со тогашници, помошници, директори за сектор за контрола истраги. Значи, во кој објаснувам она што е стручен дел од моето работење, значи, доколку имате пријавено мито од конкретно лице. Тоа лице ви опишува во моментот, значи, ние во реално време ги споделувавме информации со ова. Ако тој царник или полицаец примил мито за кој кажува странката, која пријавува, значи, земете ја парата, ставете ја во едно најлонче, однесете ја на вештачење во МВР, имаме прекрасни колеги експерти за вештачење во МВР, и во таква ситуација, доколку има докази на ДНК на таа пара од осумниченото лице и од пријавителот, тоа е директен доказ кој многу ќе значи во натамошната истрага. Знаете ние какви одговори добивме од Царина? Амо смешни. Парите пронајдени во колешката, ние се го документираме на видеонадзор. И тоа висок владин функционер пријавува. Неговиот камион оди за Србија, тоа е веќе пензионер, извезува вештач, ова, од гроздинки ѓубриво. Имал претовар 200 кила, Царинечката му зима, мито 30 евра и српскиот му зеде 20 евра, ние тоа го документираме. Тие водели дисциплинска постапка, она што го зборевме тој ден утре лента, не го применуваат, а законот ги обврзува да го известат обвинителот, не го известили обвинителот, пошто сами си водели истрага. И на крај изјавата е точна на таа колешка која вели понесов пари да купам лекови на граничен премин Табановце. Јас се извинувам, а тој премин ја го поставував кога се раздвои државата. Не знам дека до денеска има таму аптека. Меѓутоа гледате за дека за тие структури внатре кои водат дисциплински има аптека и никоме ништо, пак на исто место. И најтешко е оние што ги наблюдувате, што праќате извештаи, што ви велат превземаме мерки, а ништо не превземат. Истите повторно ги гледате на местото на злосторот. Тоа е најтешкото нешто за еден човек кој искрено си ја сака државата, а јас мислам дека многу искрено сакам државата, да дојде во таква ситуација, да гледа тоа. И некако да ви кажам, после 5-7 ми е многу, многу полесно. Така. Го споменавте во текот на разговорот поранешниот разузнавач и професор во пензија од Факултетот за безбедност Иван Бабанов. Да. Го промовираше второто издание на својата книга како заокружување на нашиот разговор. Еве една порака низ разговорот, многу пати кажавте и оно што може би најмногу ги разочарува нашите граѓани, тоа е високото ниво на корупција и таа една неказнивост која што ги прави еве некои личности да бидат премногу сигурни во себе, но не знам дали имаат толку време за да можат сето тоа и
украдено, ајде да го речеме, и добиено на незаконит начин да го потрошат. Значи, или премногу не се сакаме себе си, или не си ја сакаме својата држава, сакаме нешто да приграбиме, за жал, реална слика. Но, генерално, кратко едно резиме, и вие бевте присутен таму, така, промотор, така, и едно кратко еве видување, тоа се сериозни работи кои што се посочени во оваа книга и од, нели, да, од војната 2001 научивме ли малце повеќе? Не, за тоа ништо, каде се проблемите и како да ги решиме. За тоа што требаше се научи, ништо не научиме, само надоградивме проблеми врз проблеми, затоа сме натрупани со проблеми кои некој треба да биде толку храбар од политички аспект, кога би бил политичар и такво нешто би решил за тие 4 години мандат, верувате дека следните избори ќе ги изгубите катастрофално. Секојш политичарите размислуваат како да ја спроведат својата програма врз основа на која треба да го продолжат и следниот мандат. Во книгата имаше таму историографски напишано кога, кој, кого прогласил за туристички организации. И некоректни се напади од некои медиуми албански во држава дека тоа е албанофобство. Значи, Джордж Буш е тој кој ја прогласил таа организација во одреден временски период за терористички. Меѓутоа, кога разговараме за проблемите, проблемите не се од 2001, проблемите почнаа кога се осамостоивме, уште 1991 година. 1992 веќе бев заменик началник на управата за внатрешни работи, имав сериозни проблеми со меѓународна заедница. Значи, тогаш имаше еден проект како да се поделат школите на чисто албански и чисто македонски. Тука почна расцепот помеѓу етничкиот расцеп во државата. И јас сум учил со другарчиња албанци, никојаш проблем не сме имали. И тогаш, замислете, доаѓа, се сеќам на името Виктор Улом, се викаше представник на ОПСЕ, да ми извести дека во училницата, во гимназијата Гоце Делчев, во Куманово, е пуштен газ кој делува само на дечиња албанци. Ја на вистина во до сега во животот немам такво нешто сретнато дека во една просторија врз две живи суштества, врз два човека, врз едниот делува, ако е црн, тој што е бел не делува врз него одреден реагенс. И тука почна она желбата на тогашните политичари да се прават етнички школи. Тогаш веќе почнаме да живееме едни до други. Не живееме едни со други. И тука почнаа сите проблеми. Никој не сака да ги реши. Добро е што во мојата општина Куманово веќе години наназад во градинките во Куманово имаме сега една убава работа што имаме мешовити албанско-македонски паралелки. Значи, дечињата од таа возраст почнува да дружат. Тука се ствара првото другарство, првото пријателство и првото спознавање на светот. Убави примери за соживот, така. Меѓутоа, ние имавме и средно школа. Базичната клетка. Па ја имам другарчиња кои беа во средно школа првенци на генерација албанци. Тие завршија стоматологија, завршија медицина во Скопје. Сега се најдобрите доктори во мојот град. И кој има тука нешто етнички да каже? Не знам зошто, не знам како, меѓутоа, кога нешто не можете да сторите во живот, не сте кадарни, најлесно е да се повикате на пустиот национализам. И токму затоа велам дека имаше некои напади во медиумите, албанофобство, апсолутно не е албанофобство, значи, само кажав ставовите мои и она што ме обкружува и она што го гледам во мојата општина. Значи, ние до 91-а немавме никаков проблем македонци, албанци. Семејства живееме, еве ќе ви кажам мој пример, ја кај што сум роден, по турски го викаат Дувар, тоа е врата отворена меѓу Капиджик, меѓу двата двора. Албанци беа мои комши. Значи, ние немавме врата на Дуварот. На Капиджик немавме. Значи, бевме една куќа. И ден денеска, мислам, поколенијата се почитуваме, се гледаме. Меѓутоа, не можам да сватам кој ѓавол влезе во луѓето за да вака се понашаат, вака да се однесуваат и се да уништуваат. Може би криминалот и корупцијата се заеднички именител кој што не немаат ниту етникум, не познаваат ниту. Апсолутно да. Так. Професоре, навистина ви благодарам за вашето издвоено време, што бевте дел од нашата емисија. Имаме уште секако многу теми, но мора тука да го прекинеме разговорот. Уште еднаш благодарност за учеството и се гледаме во некоја следна прилика. Благодарам за поканата. Почитувани, кратка пауза за реклами и се враќаме повторно во студиото.